Так, новый камп е индивидуалната работа. Кампот е навистина напорен. Из овие 6 дена правиме се, значи јас заедно со сите тренери да од овој камп децата искочат побогати со кошаркарско знаење. Супер е, многу ми свиѓа затоа што е камп интернационални, деца много добро се слажу, значи добро тренирају овде, генерација 9.3 до 9.5. Стварно су супер, свиѓа ми се организација на кампу, похвалила би све организаторе. Најбитнија ствар за свако кошаркаша и спортисту е индивидуална рад. Ова е колективен спорт, али индивидуална рад е најбитнија. Овај индивидуална техника се не стиче со екипом, него со овако радом тешким, напорним и со исправување грешака. Се многу е добра организација, велики број деце, добро се ради, има разни квалитета деце од најмањих до ових кои се мало зрели и сматрам да овде има доста велики талент. Okay, I'm coming from the USA. My hometown is Charleston, South Carolina. And when I was coaching in the States, I was coaching 11 years in the university system, the college, Division I. And the last 6 years I've been coaching professionally. 4 years I'm working in the NBA Developmental League, the NBDL, working with the NBA. And 2 seasons I was a head coach in Lithuania, first division with Neptūnas Klaipėda. The camp is very well organized. I think Sasha and his staff, they do a great job. It's for the kids to come and learn the camp. I think it is very good, and I think the future for Macedonia in basketball is good. I don't know what I expected when I came over here, but the quality of players this shift, very good players. You've got big guys that can run the floor, catch and shoot. You've got guards that can handle the ball and are great playmakers. A lot of these guys, if not all of them, would be getting a lot of college recognition if they played in the States.
кампот на школата за мини баскет юниор? Да, първ път съм тука и гледам много убаво, сварно. Много деца ще тренират, се надам дека ќе има добри кошаркари ќе дадат додека. Вие кога сте биле вака помали, сте одели на кампови? Да. И дали камп може нешто да се научи? Да, највише се учи на камп. Идвам с голямо удоволствие тук на този камп. Квалитета на този камп непрекъснато расте. Факт е, че тази година в трите смени са дошли около 100 български деца от 7 клуба. Новото, което тази година като експеримент беше, е треньорската клиника, която се оказа на много високо европско ниво. Продължавайки по този начин, смятам, че този камп се очертава камп на европейско равнище.